40 места за паркирање на површина од 3000 метри квадратни наменети за пазар на големо спроти автобуската станица во Тетово остануваат празни и неискористени. Една година откако беше донесена одлуката на јавното комунално претпријатие Тетово овој простор да го користат продавачите на големо, пазарот никогаш не профункционира. Продавачите што беа со камиони надвор од тој пазар на големо, значи не можеше инспекцијата да ги ориентира сите на едно место. Почна да има таму некои да се толерираат, така да речем, и тие што беа таму на пазар, и со некое молење, со договор со општина Тетово, дека уште 2014 ќе се продава надвор, после тоа више нема, за 2015 од 1 март више функционира законот, дека еве и сега надвор со инспекција. Све на големо. Ама сега колку ќе биде годинава, ние уште немамо. Не можеме да го испитуваме таа работа, проби нема. Раководителот на пазарите е оптимист дека ваквата состојба ќе се смени со доаѓањето на производителите на овошје и зеленчук од Источна Македонија. Зашто, на пример, ако вие сте дошли со еден камион од Источна Македонија, ќе ви треба место кај што ќе треба да го продават. Или нашите производители, земјоделски производители овде, негде зелката, било што, пиперот, негде ќе треба да го продава. Ако не му се дозволува да продава по тротоари, кај Тетовчанка, према Жичара, КРДРС таму путот, или Благоја Тоска, или еве покрај пазар 120 улица, тој ќе мора негде да иде. А таму има слободни места 40. Ако тоа почне да профункционира добро, ние имамо нагоре уште место, уште 3000 други. 3000 метри квадратни, кои можемо за најкасно една недела да го ставиме во потреба како пазар на големо. Казните ги одредува или општина или полиција. Ние надвор од пазарот не можеме да казниме, нити да тераме некого со сила да иде таму. А тоа е едно, што да речеме, символично, тоа 3000 денари, му доаѓа 100 денара дневно. 30 дена да продава, а условите ги има. 150 денари, затоа е 150 денари, малце поскапо, за да бидат поредовни, да продават секој ден таму, ќе им дојде и поевтино, и имамо ние и чувари и све за камионите што ќе останат и преку ден и преку ноќ тука. Останува инспекторите соодветно да си ја вршат работата, а продавачите на големо да ја почитуваат одлуката на јавното претпријатие Тетово, своите производи на големо да ги продаваат на местото одредено за нив, на пазарот на големо, спроти автобуската станица во Тетово.